Добро утро од мене. Јас сум Насер Салманија. Вие следите утрински брифинг на Слободна ТВ и slobodaypecha.mk. Добро утро за Васко Глешов, мојот колега. Васко, добро дојде. Добро утро, Насер. Не се сеќам кога порано сум станал последните една година. Се присетив дека пред десетина години бев на утринска програма, па некако впечатокот ми се врати. Ти го врати тоа време? Да, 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 секако. Да, да. Васко, ве повикав денеска на овој разговор да објасниме. Минаата недела Скопски кривичен суд го прифати обвинителниот акт за организаторите на упадот во собрание 27 април. Дали практично со ова се заокружува истрагата околу тој немил настан? На некој начин се заокружува затоа што според обвинителството станува збор за организаторите, да речеме мозокот на таа операција, така барем пишува во содржината на обвинителниот акт. Со оглед на тоа што сепак за поранешниот премиер Никола Груевски кој што е во бегство и за уште еден агент, поранешен агент на УБК Никола Бошковски, истрагата не може да продолжи, односно не може ни да започне во таа смисла бидејќи тие не се достапни на органите на прогонот. Истрагата ќе продолжи во оној момент за нив кога тие ќе бидат достапни, односно ќе се вратат или ќе бидат, да речеме, донесени во Македонија. Значи, нема сомнение дека тие двајца се делот во оваа фаза не би можело да се прецизира, не би можело да се прецизира заради тоа што да речеме дека тие треба да бидат повикани да дадат исказ. Према нивниот исказ треба да се собираат докази и така натаму. Предпоставувам дека по исказот на шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција Вилма Рускоска, тие имаат секако некакво влијание, особено ако се следат да речеме тековите на обвинението во смисла на доказите кои што се предложени, бидејќи таму еве конкретно во ова обвинение има SMS пораки, односно SMS комуникација помеѓу поранешниот претседател на собранието Трајко Велјановски и Никола Груевски. Што тие пораки покажуваат, која содржината, која поврзаноста, тоа секако треба да го докаже обвинителството пред судот во постапката. За учесниците на тие немили настани веќе има и пресуди, тоа прилично. Неправосилни, меѓутоа се... Да, првостепени. Зошто имаше потреба за организаторите да се влече ова постапка? Или веројатно е посложена истрагата, затоа што се работи за мозокот на... Да, ми се чини дека во одговорот, односно во прашањето е и одговорот, заради тоа што на обвинителството на вистина му требаше повеќе време, значи се чека одредени вештачења, колку што мене ми се, да речеме, достапни информациите. Одредени лица не беа повикани, да речеме, на распит во таа смисла, пака јавноста се создаде впечаток, зошто да нема едно обвинение за сите, а да има, да речеме, две, можеби или повеќе обвинение, меѓутоа тоа е многу легитимна тактика на обвинителството, така да настапува, може да има и пет обвиненија, доколку обвинителството процени дека не сите се, да речеме, во тој кривично правен настан или не сите може да бидат обвинети за едно исто кривично дело. Сите овие досега и во првиот процес, оние кои што се неправосилно осудени и оние кои што допрва ќе седнат на обвинителна клупа, тоа се нели експрецателот на собранието Трајко Велјановски, поранешните министри Јана Киевски и Спиро Ристовски и поранешниот шеф на УБК Владимир Атанасовски се осомничени, односно обвинети за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста по член 313 од Кривичниот законник, што значи дека нив им се заканува на вториве и секако и на првите, ако се потврди пресудата, казна затвор од најмалку 10 години. Васко, сакам малку да поразговараме околу начинот како медиумите ги покриваат овие судски процеси. Има, нели, разни процеси поврзани со злоупотребите на поранешната власт, а и секако овие од упадот во собранието. Дали се добива впечаток во јавноста дека новинарите известуваат премногу телеграфски, премногу површно, би рекол? Дали е тоа поради тоа, дали е тоа причина за тоа што новинарите се воздржуваат да влезат во анализи и интерпретирање на фактите, или се работи медиумите не сакаат тој стил на известување? Некако одговорот не може да биде едноставен, односно да речеме дека се движи на линија на тоа што очекува јавноста да прочита. Може би, секако, медиумите се тие што ја генерираат публиката, односно впечатокот за тоа какви треба да бидат содржините. Меѓутоа, она што е важно е дека ако вие
предпоставено си дозволите повеќе време за да направите една подетална анализа на тоа што се случува, вашиот текст или вашата анализа ќе биде објавена меѓу последните или последна. Тоа подразбира дека во една цела центрифуга, да речеме, останатите интернет портали веќе ќе имаат пренесено фактографски што се случило, да речеме, на самото судење. Тука станува, да речеме, тука е впечатокот дека некако првите медиуми веќе ги претркале, ако веќе можам така да речам, последниве кои што прават некаква анализа, и мораме да бидеме чесни да кажеме дека можеби во дневното новинарство нема баш толкав простор можеби за истражување, анализи од по суштински тип како што е тоа да речеме во некои други форми на истражување, меѓутоа во секој случај мислам дека треба да ги ревидираме барем во еден дел пишувањето, односно она што се известува од судниците. Ова го велам особено затоа што не може да биде да речеме вест во таа смисла, овој рече ова, овој рече ова, судијата каже ова, па овој се сврте, па овој му рече. На пример, ја имав една можност да следам начин на известување или живо јавување на новинарите. Од изјавата на оној кој што е осомничен за тешки кривични дела, се добива впечаток дека човекот е невин, а новинарот при тоа не ја подсетува јавноста за кои дела човекот е осумничен. Да. Ако ја гледате статистиката, еве да речеме, бидејќи во онлайн медиумите или тоа може да се мери тоа веднаш, естрадниот елемент во судниците е најчитан, најгледан и најкоментиран. И веројатно во борбата за кликови, односно лајкови, односно да биде нели повидлив медиумот, и тоа се прави, може би и тоа е легитимно, меѓутоа не сме тоа да биде суштината на известувањето од судниците. Треба да им се даде боја, контекст на приказните, да речеме, онолку колку што може, и секако тоа подразбира едно системско следење на процесите. Значи, за вие да имате можност да коментирате нешто и да му дадете некаква боја или контекст, како што велам, мора тоа да подразбира еден континуитет, меѓу другото познавање на законите, консултација со обвинители, суди, адвокати и така натаму, за да може да си го дозволите, да речеме условно кажано, тој луксус, како да речам. Да. Поврзано со овие судски процеси се и честите одлагања, дури еден од тие битни предмети и застаре. Во јавноста се создава впечаток како да предметите застаруваат, сите си ја вршат работата како што треба, но ете, и тоа се случува, делат ова предметите да застаруваат. Дали тука, например, за последниот случај, судијата може судскиот совет да го повика на одговорност за тоа што дозволил еден таков битен судски процес да застарува. Без разлика што секој може да има објаснување дека обвинетиот бил болен, па имал лекарско уверение дека е болен, меѓутоа сепак судијата има врска да обезбеди судскиот процес да се одвива. Да. Во право сте, значи, во суштина менаџер на водењето на судската постапка во таа смисла е исклучиво и единствено судот, бидејќи предметот е таму. Надзор над работата на судот секако во еден дел врши судскиот совет. Оно што сакам јас да го кажам, еве конкретно прашање, дали тоа може да се рефлектира на судијата? Да, може, меѓутоа во оценувањето тој не може да биде разрешен за тоа. Од проста причина што тој ја водел постапката на начин на кој што ја водел, треба да се утврди дали има некаква заднинска намера заради тоа што тој ги развлекувал, да речеме, судењата. Вие не можете предмет, да речеме, каков што е траекторија, кој што се суди, да речеме, 2 години и каде што има 5 мина обвинети, да го влечете 2 години со рочишта и да дозволите за еден од нив предметот да застари. Кога ќе влезе предметот во судот, веќе судијата знае кога е точниот датум на застарување на предметот за секој обвинет. И тоа е меѓу првите работи што судијата треба да го направи. Да ве подсетам, за 27 април судијката Добрила Кацарска беше на тапет, да речеме, на адвокатите на јавноста, затоа што закажувала интензивно рочиште кои што траеле долго, па им се ускратувала правото на одбраната и така натаму. Од денешна гледна точка се чини дека тоа е лекот. Судијата мора да го менаџира процесот, да речеме, и да закажува поинтензивно рочишта. Не може никој да ме убеди дека процес кој што трае, да речеме, 2 години со 5 обвинети, кој што има секако една сериозна квалификација на делото, и го споредиме со 27 април, каде што имаше 33 обвинети. Па во 27 април беше донесена присуда за 6 месеци, значи за половина година. А вам имате 5 обвинети и
текот трае 2 години и сега се прашувате добро како е возможно да има толкав дисбаланс помеѓу едното и другото. Така што велам, тоа е менеджмент на судот, на претседателот на судот во секој случај, за да знае кој точно судија може да ги работи тие предмети, да наметне на динамика и сконцентрирани рочишта, и меѓу другото на судијата кој што го води предметот. Јас сум влегувал во судница за 27 април кога беше предметот, да речеме во 10 наутро, со пауза од 1 час за ручек и можеби уште половина час за кафе. Судењето траело до 23 часот на вечер. Меѓутоа јавноста виде брза, ефикасна и, да речеме, ефективна правда. Така што велам, менеджментот е на судот и на судиите во таа смисла. Тоа значи дека кога судијата има точна идеја како треба, е во рамките на неговите обврски, може да се изведе. Затоа што во јавноста се постава прашањето зошто тоа се случува. Зошто судијата дозволи да се... И тука се разби разни спекулации, разни... Секако, секако. Велам, не знаеме дали тоа има некаква заднинска намера. Јас претпоставувам дека нема. Меѓутоа, тоа бавно движење на предметот сепак остава впечаток зошто тоа се случува. Дали може би се крие некаков сомнеш за нешто друго, да речеме, што не е поврзано и случило со право раздавањето. Тоа не значи, морам тука... веднаш да потенцирам дека треба да им се ускрати правото на одбраната, правото на странките да имаат една многу разумна дискусија, да имаат време да ги прочитаат списите, доказите, секако не треба да се трчани с предметот и тоа е така, но тоа не значи па дека треба да се развлекува до бескрај и да имаме застарување на предмети, а судот да седи на страна да вели па сега што да правиме, тоа е тоа. Аз като и благодарам на разговорот.